По кратката пауза, повторно се враќаме назад во студиото на Македонија денес. Денес во нашето студио имаме доста интересна гостинка која што ќе зборуваме за самохраните родители и за тоа со какви предизвици се соочуваат во денешно време. Не е лесно да се биде самохран родител и да се секако балансира измеѓу работата и родителството, да се соочуваат со сите тие предизвици, социјални, финансиски потешкоти, па и со осудата од останатите. Во нашето студио секако дека, како што и кажа Мартин, имаме гостинка со која што ќе зборуваме на оваа тема, но ќе го насочиме вниманието кон самохраните мајки и како тие го прославуваат овој ден. Можеби преку оваа тема и преку овој разговор ќе откриеме за сите овие потешкоти и предизвици кои што секако стојат пред нив како самохрани родители и како самохрани мајки. Во случајов денеска зборуваме за мајките во Македонија, односно во Скопје, веќе година дена скоро формално како постои Сдруженијето Една може, 3 години неформално функционираат и се борат за правата на самохраните мајки. Со нас во студиото председателот на ова здружение, самохрана мајка, борец, жена херој, како што ќе кажат многумина, Дороти Пачкова. Добре дојде, честит 8 март и ви благодарам што во овој ден сте наш гостин. Честит 8 март. Ви благодарам на поканата и нека ни е честит 8 март. Дороти, како што и кажавме во самата најава, скоро година дена формално како функционира Сдруженијето Една може. Можеме ли само на почетокот да дадеме едно видување за какво здружение станува збор и од каде потекна идејата и потребата за едно вакво здружение на самохраните мајки? Да, можеме, супер, многу го кажа. Идејата потекна од потребата да се формира вакво едно здружение. Ги земавме во предвид сите несогласности кои ги имаме во земјава во однос на системски решенија за овој вид на семејства. Немаше некоја невладина која активно работи на ова прашање, немаше граѓанска организација, па затоа ние решивме да се обединиме и самите да ги поместуваме работите од мртва точка и решивме да го кренеме гласот и да кажеме дека не ни е доволно ова игнорантно општество во однос на нашето прашање. Затоа, веќе 3-та година функционираме како една заедница во најголема мера од самохрани мајки. Заради тоа што 80% од еднородителските семејства се предводени од жените. Затоа драго ми е што ме поканивте во емисијата на овој женски ден да зборуваме на женска тема. Така, колку имате промена откако ова здружение функционира и постои? Чувствувате ли дека можеби работите се мрднати од таа мртва точка, како велите? Кај нас сите работи одат многу тешко и многу полека, меѓутоа можам да кажам дека она на која најмногу сум горда е солидарноста која се јавува кај жените и дека во многу голема мера ние функционираме како едно големо семејство, како една голема заедница и поставуваме пример што значи да се биде солидарен, што значи да бидеш во чевлите на другиот и колку можеме ние сите заедно. Мислам дека сите бевме сведоци пред неколку месеци какви турбуленции се случуваа на социјалните мрежи, каде што самохраните мајки беа етикетирани со, разни генерализации, стереотипи, станавме и канцер на општеството. Сето тоа се неубави етикети и неубави работи, меѓутоа јас не памтам дека порано биле вака изнесувани во јавност. Верувам дека ние ги покренавме тие бранувања да почнат во јавност да излегуваат работите кои порано ги криевме под маса. Сега барем се отворени и можеме да се соочуваме со нив со чисти карти. Така, откако го основавте здруженијето, дали ви се полесно се снаоѓате со предизвиците, затоа што како што рековте, пред неколку месеци навистина бевте осудувани, етикетирани во однос на тоа зашто сте самохрани родители и дека, како што рековте, сте канцер на општеството. Како се снаоѓате во оваа последна неполна година од како формално постои здруженијето и како одговарате на сите тие предизвици кои што се испречуваат пред вас? Да. Има промени и како одговараме на предизвиците? Одговараме на предизвиците заеднички и со тоа покажуваме дека една навистина може, доколку има услови за тоа, како што би требало да има во една нормална земја во 21 век. Кај нас нема, меѓутоа ние правиме она што можеме, а тоа е, например, секоја самохрана мајка, и исто така и секој самохран татко, ги поканувам секогаш нека ни се обратат.
Не можеме многу да дадеме и не можеме многу да направиме. Ние не сме држава, ние не сме државна институција, меѓутоа имаме експертки кои работат на ова прашање. Имаме правнички кои ги советуваат луѓето, жените, сите кои ќе ни се обратат всушност, потекнуваат од еднородителски семејства. Работиме на себе си, имаме психотерапевтки кои работат со жените кои сакаат да работат на себе, ги спроведуваме низ институциите. И она на кое многу се радувам е тоа дека самите самохрани мајки си имаат група за самопомош. Тоа е обична Facebook група, а од сега ќе може да се собираме и ќе ви кажам подоцна. И имаме група за самопомош и сакам да кажам, сите ресурси кои ги имаме кружат во здружение, во членки помеѓу семејствата на нашето здружение. Ако едно дете износи облеки, таа облека не ја фрламе, не ја даваме, не ја оставаме покрај контейнер. Таа облека оди кај некое помало детенце, нормално све, чисто исправно што може да се користи. Но ова мас потрошувачко општество преку глава му е од фрлање. Се трудиме да имаме нула отпад. Истото важи за сите видови на нешта. Се дома што не користиме, го даваме на некој кој може да го користи. И да имаме средства и економски да сме доволно мокни, не е важно тоа. Важно е да нема отпад. Важно е да ги користиме ресурсите до последно, додека се може. Ние секако ги поканиме и гледачите кои што не следат да бидат дел од разговорот кој што го водиме со Дороти Пачкова. Доколку сакате на некој начин можеби да допринесете и вие да помогнете на самохраните мајки, секако Дороти е тука да излезе во пресрет заедно со сите членки од ова здружение, да помогне, а секако и да прифати помош која што ќе биде понудена од оние кои што сакаат да помогнат. Дороти, едно прашање, започнавме можеби требаше да го започнеме разговорот со ова прашање. Колку е тешко во Македонија денес да се биде самохрана мајка? Денес во светот е тешко да се биде жена заради тоа што секоја жена е граѓанка од втор ред. Ја имаме претенциозноста на белиот маж. Денес е тешко да се биде жена во Македонија, уште потешко е да се биде самохрана мајка во Македонија. Но тоа не значи дека ние ќе се предадеме на тешкотијата и ништо нема да направиме, нема да се пасивизираме. Обединети сме, знаеме што сакаме, знаеме што не сакаме, знаеме што заслужуваме. Се бориме за демократија и човекови права, за ништо повеќе. Се надевам дека еден ден ќе стане ова родово рамноправно општество и ќе има сензибилитет за секој еден негов жител, не само за нас самохраните мајки. Како гледате вие на денешниот ден, на меѓународниот ден на жената 8 март? Меѓународниот ден на жената, морам да кажам како гледам. Мене денес ми е роден ден. На меѓународниот ден на жената мене ми е роден ден, а ние го отвараме нашиот прв дом вечер. Овој ден јас гледам дека не е ден за да го поминеме по кафани со фризури и певајки и не знам што. И јас сум многу против подарувањето на стереотипни подароци за жени во смисол на разубавувачки, не знам што, и апарати за домаќинство, крпи, не знам какви чешли и шминки. Многу сакам овој ден да го прославиме, овака како што ние денеска можам да ве поканам, каде да погледам по камера? Ова. Да ве поканам денеска од 5 часот да повелите во нашите простории на Народен фронт број 5, од Макарши дирекцијата на Жито Лукс, да го прославиме овој меѓународен ден на жената солидарно, да се бориме да ја зајакнеме жената економски, општествено и социјално. Така. Вашата прва канцеларија. Да. Пред да продолжиме со разговорот, го имаме првиот гледач на линија. Добар ден, дали се слушаме? Добар ден. Повелете. Добар ден. Ве слушаме во среќен програмата. 8 март, честит празник на жената, повелете. Добар ден и јас ви честитам среќен празник, се јавувам од Охрид. Јас сум мајка, баба на една ќерка која е самохрана мајка. Живее сама веќе, со детенце од 5 години и нема работа, иначе е магистар по право. Нема работа, живее сама. Како да ја помогнеме на таа мајка? Ви благодариме што се јавивте и секако го споделивте вашето лично искуство со нас и со нашите гледачи. Како да се помогнеме во другите градови? Скопје можеби се солидаризира, тука една може. Што станува со останатите градови? Со останатите градови, она што останува, што да ви кажам, секојдневно ни се поставува ова прашање. Ние сме тука и се наоѓаме една за друга, можеме да нудиме поддршка во смисол на, не знам,
SOS линија на социјални мрежи. Меѓутоа, ние како здружение пред се не сме зајакнати и не сме поддржани од никого. Како да ја поддржиме цела Македонија? Колку самохрани мајки има во Македонија? Имате ли некоја статистика? Во Заводот за статистика нема податоци за еднородителски семејства. Се уште, значи, Имаме официјално одбиени 36 барања за пристап до информација од јавен карактер. Под еден единствен изговор дека тие немаат такви статистики. Обратени сме и до сите други релевантни институции, Центарот за социјални работи, судството, каде не. Немаат статистика, не водат статистика. Неофицијална бројка, имате некоја? Неофицијална бројка можам да ви кажам дека во нашата група има 2500 жени самохрани мајки и 10 татковци самохрани со своите деца. Тоа се од територија на град Скопје? Не, или од цела Македонија. Така. Рековте пред малку дека си помаѓате меѓусебно во здруженијето со останатите самохрани мајки, меѓутоа дали останатите институции имаат слух за вашиот проблем и за предизвиците со кои што се соочувате? Поединци од институциите имаат слух и имаат разбирање, заради тоа што се свесни веројатно и само иницијативно се наоѓаат тука да бидат за нас. Меѓутоа, институциите, јас не гледам дека одговараат на нашите барања, ниту пак дека се има прилагодени закони за овој вид на семејство. Ова не е вообичаено семејство, ова е различно семејство од вообичаените, затоа и треба да има различни закони кои ќе бидат прилагодени кон спецификите на овој вид на семејство, за да може нормално да функционираме во ова општество. Имаме повторно гледач на линија, да го вклучиме и следниот. Добар ден, за кого? Добар ден. Повелете во програма сте. Честит 8 март. Знаете како благодарам и на вас ако го славите. Знаете како кога ќе дојде 8 март, тоа како жена за да е осудена тој ден да мора нешто да кажува. А сите други денови во годината мора да молчи. Знаете што е жена во Македонија? Турски пазар на песок, онако ќе го товарат магаре, додека може да влече, а кога не влече, па не мора да влече. Сега покажуваат цело утро на сите програми колку жената во Македонија повеќе живее од мажот. Неколку години, не знам колку. Па живее ради тоа што мажот не е способен да ја сахрани жената. Него жената останува за да му ги исполни последните желби да отиде на оној свет како што треба. А каде се правата на жените? Милион прашања. Сега, ги повикувам жените во Македонија добро да размислат дали ќе родат дете, ради тоа што нешто не сакаат и не треба, да треба, ама во овие услови се прашувам дали. Друго, ако жената не ја бива за ништо во Македонија, како што е докажано, и да ти зборите, и па сега да ги повикам сите жени да се седат дома и да се плетат чорапи додека трајат изборите, да видиме што ќе биде од нас. Милион работи би кажала, кои ме болат, ама нека останат да не го пропаствам денот на оние што го слават. Со тоа што мајките од Македонија се многу тажни затоа што нивните деца кои ги родиле тука да живеат се некаде слуги во странство, а само старите луѓе со тага и новиот Skype го чекаме за да се видиме со децата од странство. Многу поздрав. Ви благодариме за јавувањето и секако за она што вие како лично мислење го имате за овој ден и секако за местото на жената во општеството. Дороти, колку секојдневно се соочувате со вакви видувања од страна на жената за незиното мислење и за незиното место во општеството? Многу ме е жал секој пат кога ќе слушам вакво нешто. Свесна сум дека сме во незавидна положба ние како жени во Македонија. Меѓутоа морам да кажам дека правото на глас е наше неприкосновено право и пред многу години некои жени многу силно се бореле за да го добиеме тоа право на глас. Затоа моето лично видување е дека мораме да го искористиме нашето право на глас. Не можеме да се пасифизираме и да плетеме чорапи. Може да плете чорапи секоја која сака. Ама и секоја друга има право на глас. Мора да излеземе и да го кажеме нашето мислење. Секогаш, какво и да е и колку и да ни се тресат колената ако се плашиме од она кое го зборувам. Така. Повторно имаме гледач на линија. Добар ден, повелете. Добар ден, среќен празник. Исто и на вам, среќен 8 март. Денот на жената, на сите жени на Република Македонија. Да прашам,
Ја како западњак, мислам странски пензионер натамо навамо, ама тамо денот на жената на мајката е после 2 недели од празникот од Великден. Значи, тога е денот на мајката, а сега тука го слават денот и на жената и на мајката. Ја мислам не е денот на мајката кај нас. Ја сме меѓународниот ден на жената, но Така. Но денот на мајката е после 2 недели од Великден. Значи, секој Великден кој ќе дојде, и на другата недела, после 2 недели у недела, е денот на мајката и нема никакви поклони. Тоа седат на ручек или ќе спремат ручек, ќе викнат мајката, тој ден и ќе го постретат на нејзе, да ја прошетат некаде. А поклони нема никаде, не дават. ниту за 8 март, ниту за денот на мајката? Да. Ви благодариме што секако го споделивте вашето искуство западно, како што рековте, западноевропско, кое што сте го доживееле во вашиот живот, еве кај нас е ваква ситуацијата. Така, меѓутоа пред да продолжиме со разговорот, извини, имаме повторно гледач, да го слушнеме и следниот гледач. Добар ден, повелете. Ало? Повелете, во програма сте. Среќен 8 март. Најнапред ви го честитам празникот. Тоа така останало, ипак мора да знаеме дека денот на жената треба да го почитуваме. Јас сум пензионерка, долгогодишно вработена во производство. Цел живот сум го поминала во фабрика, во контрола на квалитет и многу имам искуства поминати и во земјата и надвор од нашата земја. Не се сложувам со пасивност на жената да седи дома, да си плети чорапи. Мораме да бидеме активни и до последниот момент, иако сум веќе во 8-та деценија на животот, борбата за права на човекот, за права на мајката, за права на жената, било тоа дома, било на работно место, во општеството, никој на тацна ништо не дава, драги мои сограѓанки. Мораме да го докажеме се со квалитет и така ќе успееме да го пренесуваме на нашите млади генерации. Никако, само длабоко поштување, секого да го поштуваш, да го сослушаш, да му ја кажеш својата мисла и да поделиш размена. Кавги и лоши зборови нека останат позади нас. Уште еднаш се најубаво и пак многу години да се слушаме. Многу добра емисија створивте вие, 2 млади дами. Се најубаво, пријатно. Ви благодариме многу на убавите зборови и секако продолжуваме понатаму во тој стил да градиме добра емисија со квалитетни гости и квалитетни теми кои што треба да бидат слушнати. Колку јавноста слуша за самохраните мајки и за потребата која што тие ја имаат од општеството? Колку јавноста слуша, оноко колку ние ќе зборуваме, оноко колку вие новинарките ќе не поддржите? Ви помага ли општеството после секој вакви јавни настапи? Се јавува ли интерес можеби од одредени организации, можеби некои други невладени организации, фирми, компании кои што можеби со своето искуство и својата моќ допринесуваат некоја од самохраните мајки да биде можеби запослена? Сте успеале ли да издействувате некоја позначајна борба за некој од мајките во вашето здружение? Сме успеале да издействуваме значајни борби за индивидуални жени, меѓутоа генерално немаме големи промени во однос на она како општеството нас не прифаќа. Како ве прифаќа? Како не прифаќа? Како канцер на општеството, како жени кои се мајки и поради тоа што се мајки немаат можност немаат право да градат други идентитети. А како што рече господјата која цел живот работи во фабрика, денот на жената е исто како што е жената. Жената е се она која сака и мисли дека треба да биде, без разлика. Дали ќе одлучи да биде мајка или нема да одлучи да биде мајка. И откако ќе одлучи да биде мајка, исто така има право да гради нови други идентитети. Јасно, да. Се гради себе си понатаму. Вие сте уметник, јас се извинувам по професија. Сликар, да, и кој што секако успешно има и своји изложби. Наоѓате време и да сликате, и да бидете мајка, и да се борите не само за себе, туку и за останатите мајки. Доказ дека се може кога се сака, доказ дека се има време. Кој вас, ви помага кога станува збор за вашето дете? Во целиот овој процес, имате ли вие поддршката од најблиските? Баш убаво вака што ме праша. Во голема мера
ја имам поддршката пред се од моите баба и дедо. И сега знам дека гледаат и многу се среќни што ги спомнав. Ја имам поддршката од моите баба и дедо и од државната јавна установа за згрижување на деца, што значи од градинката. Во најголема мера и многу сум им благодарна заради тоа што државните јавни установи, градинките за нашите деца имаме само две државни градинки кои работат втора смена. Нема приоритетно запишување за нашите деца во градинка, а тоа ги спречува жените да излезат на пазарот на трудот, ги спречува општествено да се активираат и ги спречува да си дозволат слободно време за себе си во најголема мера. Така. Пред да продолжиме понатаму, повторно имаме двајца гледачи на линија, односно гледачки, верувам. Да ја слушнеме првата. Добар ден, повелете. Добар ден, ако сум јас на линија. Среќен 8 март. Благодарам и на вас. Морам да ви кажам дека имам свое лично искуство, сега сум веќе баба во поодминати години со внуци и како самохрана мајка одгледав два прекрасни човека, син и керка имам. Меѓутоа, сакам и на вашата гостинка да ја уочам на некои работи. Само довербата во себе е многу битна. Значи, треба прво во себе да верувате дека таму, на патот на кој што сте, имате шанси да успеете доколку сте храбри, умни и доколку ги прифаќате работите такви како и што се. Односно, што сакам да кажам? Сакам да кажам дека тоа што сте самохрана мајка не ве чини помалку вредни од другите. Напротив, јас мислам дека ви дава вредност повеќе. И не би се сложила со вас дека треба некој посебно нешто да ви помага. Верувајте во себе, работите на себе, на одгледувањето на своите деца. Мислам, немојте да ме сватите погрешно, го зборувам од лично искуство. Децата имаат право на свој живот, исто како и вие што имате право на свој живот, но во тој цел пат кој што го одите, не смеат да се чувствуваат помалку вредни ниту децата, ниту вие. Значи, работата е само во вас. Држите ги конците тврсто во своји раце. Верувајте ми, ви зборувам од лично искуство. Еден ден ќе бидете среќни и она што го повторувате неколку пати, што беше пред неколку месеци, кога ве нарекоа канцер на општеството, една од тие најгласно што зборуваше беше и мојата ќерка, висока интелектуалка, која што гласно зборуваше тогаш дека тоа не е вистина. Од такви родители напротив искачаат само добри деца, вредни граѓани на ова општество, кои што имаат свој допринос после во општеството, а имаат и моќ повеќе да ги разберат луѓето околу себе. Јас ви благодарам на вниманието, ви посакувам се најубаво и ви посакувам еден успешен живот и на крај да бидете среќни онолку колку што сум јас среќна со моите деца и внуци. Ви благодарам. Ви благодариме на споделеното искуство и секако на сето она што го предочите на нашата гостинка самохрана мајка, но и на сите оние кои што се самохрани родители и не следат. Така. Да, и благодарам и јас. Да слушнеме и следната гледачка, продолжуваме понатаму со разговорот. Добар ден, повелете. Добар ден. Повелете, среќен 8 март. Среќен празник на сите, поготово ја поздравувам Дороти и посакувам да биде така храбра мајка како што е и ми се допадна нејзиното гледање на работите дека не треба да бидат стереотипни денска подароци и некои други работи. Туку баш така треба се собереме како тие што се собираат и самите да преку некои разговори и трибини да докажеме кои сме, што сме. Се сложувам дека самодовербата е најбитната и дека треба да веруваме во себе, а потоа и сите други ќе веруваат во нас. И благодариме за јавувањето. Јас само би сакала, ако е можно, пошто за мајка, денот на мајката, имаме на своја песна, па би сакала да ви ја прочитам. Баш за мајката се однесува. Повелете. Вака. Мајка. Опеана во многу си песни, во времења тешки и лесни, од неволји многу не спаси, мајко, благословена да си. Неуспехот во победа го претвораш, добри дела со скромност правиш. Твоето срце, само да намалам ова,
Твоето срце нашите тајни ги крие, благодарни многу сме ти ние. Нашите успеси тебе ти ги должиме. Сила ни даваш храбро да продолжиме. Со искрена не храниш љубов, животот ни го правиш убав. Со иста мера не можно е да ти вратиме. Истата жртва за нашите деца ја правиме. Само со љубов искрена, чиста, голема, ветуваме и ги продолжиме твоите дела. Да ти се одолжиме нема никогаш. Во нашите срца ќе живее секогаш. Мудроста што во нас ја всади, за навек спомени остави драги. Ви благодариме многу, честит 8 март. Дороти, потикнавте многу гледачки да се јават секако во рамки на вашето гостување. Ниту еден гледач не се јави, но имаме уште простор, веројатно можеби некој од нив ќе се јави да го каже своето мислење на оваа тема. Како гледате на сето ова што го потикнувате како реакција кај гледачите? Драго ми е што има реакции и мило ми е што конечно зборуваме на темата за еднородителски семејства, самохрани мајки и сите членови. Денес ја отварате вашата прва канцеларија на денот на жената, на вашиот роден ден и секако дека ова ќе биде еден убав ден кој што ќе го одбележите на таков начин што ќе отворите просторија во која што сите оние кои што ќе сакаат да дојдат за совет, сите оние кои што ќе сакаат нешто да подарат, нешто да допринесат за еднородителските семејства, тоа ќе може да го сторат. Како ќе функционира канцеларијата на Една може? Канцеларијата на Една може ќе функционира онака како што функциониравме и досега во движење. На волонтерска база сите оние кои ќе ги нудат услугите исто така ќе продолжат да ги нудат услугите, овој пат сите заедно. Морам да кажам дека најголема благодарност за нашите нови простории изразуваме кон Комерцијална банка, која не прв пат се покажува како многу сензитивна во однос на, ако досега ги поддржува жените жртви на семено насилство, сега почнаа да не поддржуваат и нас, еднородителските членките и членовите на еднородителските семејства и конкретно благодарение на нив се изборивме да ги добиеме овие простори и морам да кажам дека имаме во Зародиш социјално претпријатие каде изработуваме природна козметика, меѓутоа почнувајќи од денес заедно со Комерцијална банка ќе се обидеме да основаме уште едно социјално претпријатие, уште една гранка на социјално претпријатие што подразбира рециклирање на употребена гардероба, заедно со неколку познати модни дизајнерки, со повеќе жени кои веќе знаат да шијат, ќе ја обработуваме парчиња гардероба, дизајнерски парчиња гардероба од веќе употребувана гардероба. Па така се надевам ќе имаме следна прилика за идните настани да ве информираме и да ве поканиме сите да бидете дел од тоа. Да, Една може на вистина многу, а како рековте вие 2.500 се во здруженијето, па дефинитивно дека тие можат заедно многу повеќе. Секако. Така, повторно имаме гледач на линија, да го слушнеме и следниот гледач. Добар ден, повелете. Добар ден. Повелете, во програма сте. Добар ден. Во програма сте, ве слушаме, повелете. Вака сега, тешко ќе успее оваа особа, јас прво ви честитам 8 март. Благодариме. Тешко и големи сили треба за оваа особа за да успее. Добро. Ве слушаме? Голема храброст треба да има затоа што ова што го прави она треба да се бори со една тешка мафија. Јас имав едно внуче, беше првенец на сите надпревари во основно училиште. Тоа Добро. Тоа беше под општина Кисела Вода и 5-6 пати беше првенец на надпревари по математика, по биологија и сите негови другарчиња добиваа некоја надокнада како првенец, кога отиде неговата самохрана мајка да ги бара парите во општината и на 2-3 пати рекоа дека нема, дека колечката таа што требала била на одмор и така, вака. Жалосно за таквите деца и таквите мајки што се гледаат на некој начин како втор ред од граѓанки и граѓани. Детето замина за странство и пак се уште првенец и има награди и добива и сака да го пратат понапред, да оди едно одделение напред,
А штета тука така што му правеа затоа што е самохрано детето без татко. Така. Благодариме за јавувањето. Дороти, се случува ли често оваа ситуација да бидете на некој начин потиснати не само од останатите родители, него и од институциите, од училиштата, каде што децата секојдневно и на некој начин ги воспитуваат и се градат како личности таму? Да, за жал морам да кажам дека е така. Ова не е нешто кое ме изненадува и кое прв пат го слушам, кое го сподели гледачот со нас. Да, и нашите деца се исто така жртви на дискриминација и од општеството, и од околината. Меѓутоа, она кое ние го правиме е дека ги учиме да се изборат за она кое се. И деца, различностите не се лоши. Сите сме различни, имаме право да потекнуваме од различни семејни конструкти. Не е најосновно од кого е составено семејството. Најосновно е каква е атмосферата и со која енергија се гради тоа семејство. Ако во едно семејство има љубов, не е важно дали е сочинето од 10 или од 3 членови или членки. Морам да кажам дека позитивна страна е тоа што и нашите деца исто така имаат можност да се обединуваат и да се дружат. Нашите деца имаат заеднички вибер групи, нашите деца се пријатели, нашите деца се гледаат на настаните на кои ние се гледаме и најчесто нашите работни средби паралелно со нашите работни средби се одвиваат и средбите на нашите деца, дружбите на нашите деца. Дали се тоа креативни работилници, дали ги пуштаме сами со себе да се дружат и постарите да се грижат за помалите. Ако сме некаде во природа, тие трчаат во паркот, додека ние работиме и градиме стратегии како да настапуваме понатаму и што да правиме. Така да секогаш ќе си имаат некој сличен на себе си, некој кој се соочува со истите проблеми, ќе разменуваат механизми на одбрана и на функционирање. Така. Дороти, ние доаѓаме до крајот на денешниот разговор со вас, а времето предвидено за разговорот на оваа тема и секако ви благодариме што на денешниот ден, кога имате навистина значаен настан, одвоивте време да бидете наша гостинка, секако да ги споделите проблемите, потешкотиите, но и убавите страни кои што ги имате вие како еднородителски семејства, секако за активностите на една може, сигурна сум дека и во некој од следните изданија на Македонија денес ќе слушаме и заедно ќе допринесеме и да и јавноста секако слушне повеќе за сите овие потреби, можеби се јават институции кои што на свој начин ќе допринесат за вашето здружение да функционира многу полесно и секако правата кои што се борите, се надевам дека ќе ги изборите до крај. Така. Јас посакувам исто така многу успех. Се надам дека следниот пат кога ќе дојдете ќе зборуваме на некоја убава тема за нешто што сте успеале да го остварите, како за вас така и за сите оние самохрани родители, да не ги запоставиме тука и мажите покрај тоа што е денот на жената. Постојат и мажи кои што се самохрани родители, кои што исто како и жените се борат за себе и за својата ситуација и за своите деца. Јас ви благодарам на двете вас што не поканивте да бидеме дел од вашата прекрасна емисија и јас се надевам на понатамошна соработка. Исто така ги поздравувам сите жени. Никогаш да не заборават дека имаат право на слободен избор и ги поздравувам сите мажи кои се родово свесни. Ние тука секако дека продолжуваме со нашата емисија. Македонија денес трае се некаде до 14 часот, но ова е периодот кога гледаме реприза на една од анализите со колегите од информативната редакција. Бидете со нас по вестите во 12 часот.